полицаец! Смрт или слобода, брате Гоце? И двете, батка Карев, и двете. Смрт или слобода, брате Гули? Што дае нешто, види тамо шо е по тазе. Абе, оваа лудница, бе, мамо, бе, Светов, бе, шо напраја, бе? Една кисела вода, 50 денара ми наплача. Ја стварно не го разбирам светот. Седи, бе. Ја го разбирам светот. Као бавча, не. Ја го разбирам светот као нива. Слушај. Не. Дај, батале, тие работи, ние да се фатиме со нашава работа. Ти шо направи со пушките? Земав, наручив еден шлепер, све наручив, не дават поише, мислат оти шверцуеме ние тука за Србија оружје. Кажа ли ти Франко Крушево? Кажав све ја, Франко Крушево, го замолив тој шоферот да остави по една пушка у Прилеп и Куманово. Ме заболи овие кобуњариве, че спремале некое востание тамо за 41-ва, некои Германци вамо тамо че дошле, не знам шо беше. Еве, питу цар си. А со топче шо направи? Се јавив у Вишња Трејд, заклале тамо една цреша, шо направиле едно црешово топче, то за мене, ко го пробале тамо, ко пукнело, само околу топчето имало петорица мртви, то ко че го однесат тамо на теренот Турците, има пуздер да ги направи. Добро, добро. А со датумов шо правиме, бе, батка? Останува ли 25-ти? Не заебај, ви кажав на 25-ти, оти сум на Влашка вечер. Па дај ја шо пушки, топови набавив, дај ја да фатам едно востание. Прошли пут свадба, пред то крштевка, суре, нема смисла вака. Е, ти на Влашка вечер, овој на Кавадаречка, ја на Кукушка, Рајава дреме. На 2-ри ќе го дигнеме. Може, 2-ри убав датум е. У Скопје? Е, зашо Скопје? Све Скопје, па после Грците че викаат Скопје држава. Нека биде у Валандово. Добро де, еве, ја ќе пресечам. Ќе биде у Крушево. Туку, шо направивте со рекламите? Еј, ја бе, тоа го заборавив. Абе, дај тоа, нека се пушта тамо почесто, пред шо беше, како пара истуривме тамо. Еве го кај е. Треба малце да ги... Ало! Здраво. Карев овде, да. Да, тука се еве со мене се. Фала што ги поздравам. И они те поздравуваат, а? Слушај, види се за тоа рекламата што направивме кај вас за Илинденско востание. До 2-ри, молим те, појачај малку пред вести, обавезно најмалку три пати да иде. Важи? Чекај малку. Нека пишува тамо Албанци. Ало! И така ќе направите лопче едно као на плаво небо, така да пишува сите Албанци, Македонци, Турци, Власи, тоа сожителство, знаеш, така, направи друг концепт за да има една целина, да. Ќе компензираме, тоа немај гајле. Ќе пуштам двајца, ич не се секирај. Молим? Молим? Од Сител реклама. Ало! Не бе, тоа, немаме бонови да платиме таму, тоа друга валута, друга концепт, да. Ајде. Ајде, слобода или смрт, ајде. Нема проблем. Јас се извинувам што ќе ве прекинам. Дојде Трајче, вашиот курир со магарето. Донесе факс, па. Фала. Кафенце нешто, ако може? Еспресо, Нескафе? Може, да. Три турски. Бог да чува. Слушај, слушај, слушај. Со одлука на Министерство за образование Никола Карев не е веќе гимназија. Чудо големо. Ко да не можам утре булевар да бидам ако не сум гимназија. Да, не, и јас за мене имам таксано две школи, и за тебе шо имам таксано. Касарна, мост, печатница и какво место за споменик у парк сум нашол. Душа дало. 5 квадрата. Батка, све е тоа у реду, да ти кажам, али јас сакам и едно фестивалче. За народна музика? За народ, да. Нема проблем, може. Ало? Дирекција Илинденско востание, повелете. Карев, да. Абе, атомска бомба измислиле Германциве. Пичку материну. Абе, тоа 45-та е, бе. Ме извади од памет, бе. Они више имаат изгубено војната тука. Да, бе, да. Да, бе. Ало, грешка ви има пребацено телефонот, тоа 903-та е. Ај, ништо. Слушај, ај, молим те, пребаци ме, у 5 треба жена ми да ја земам од харе, ми се заеба којот, ај ќе се вратиш, ќе ме убие, ќе чека. Важи? Шефе, сега секако треба да го одврцам него, ја да свршам некоја работа у град. Куца, има брза. Добро, нешто. Батка Карев, шо сте решиле? Ај, со здравје, нека вие на 2 август ќе се видиме. Важи. Ајде, со здравје. Кафенцето не го испивте. Колешке, седнете да запишете нешто. Јас го разбирам светот као бавча. Не. Јас го разбирам светот као нива. Не. Слушај, не иде овој на втори. Ќе дојде, бе. Се заебе, јас шо ти зборам. Нема шанси. Шо датум е денес? 4 мај. Арно викаш. Не иде, бе, јас шо ти кажам, на втори нема шанси да се појави. Ја бавчата ја разбирам као нива. Не. Не. Ја Дојди кај мене, сама сум. Видете нешто свет, натпревар, нива, поле, нешто со свои зборови, ја морам да одам на состанок со комитите. К15!